Prvo, pozdravljam gledačите на нашата регионална телевизија и сакам да ги запознам сите наши сограđани и пошироко, наши и во Македонија, значи винари и лозари, дека ние на 29, 30 и 31 март организираме една еднокративна работилница овде во Кавадарци со цел да направиме еден ишчекор, да го напредиме и лозарството и винарството. На таков начин, че преку таа работилница под покровителство се одржува на Министерството за земјоделие, шумарство и водостопанство, односно во програмата на Националната рурална мрежа на Македонија, и они ни овозможија да можеме да организираме таков настан на кој ќе држат и предавања, и показни вежби, и работи, професори, познати професори од својата струка, кои се и од лозарскиот дел, и од винарскиот дел, од факултетот за земјоделство и храна. Мислам дека баш таков е називот, да. Мислам дека ќе биде тоа доста интересно, посебно за младите земјоделци, а таков број е се поголем, затоа што во развој се формирањето на семејни винари и бројот на семејни винари од донесување на тие измени на законот во врска со тоа од година на година е се поголем. И ете, например, само минатата година има тамо околу 100 нови семејни винари. А еден добар број од тие се и во нашиот град, односно нашата општина, и во целина во Тиквишкиот регион. Затоа, ова работилница ќе даде еден голем придонес кон тоа да младите, па не и младите, него и оние кои се нормално постари, лозари, винари, да слушнат кои се новите достигнувања во развојот на лозарството, затоа што и темата се вика од квалитетно грозје до квалитетно вино. Значи, како прво да направиме квалитетно грозје? Бидејќи познато е дека виното се прави на лозјето. Значи, мора да имаш квалитетен производ, квалитетна суровина, да би добиле квалитетно вино. Ето тоа, првиот дел во петок ќе биде баш тема таа, врзана за лозарството. Во сабота ќе биде посветена комплетна програма, ќе биде посветена на винарството, значи исто најновите достигнувања, методи и посебна употреба на кои се сега од еден начин викам и мода употреба на чипсот и други дрва за подобрување на вкусот и квалитетот на виното, а уедно и за чување на вино. И во недела баш имаме како на кој начин да заштитиме садевите и целото производство и врзано и за вино, а и се однесува и на жестоки пијалци. Значи, средства кои се користат нови и како на кој начин да еден вид санитарна хигиена. Да го одржиме производот у состојба, у кондиција, да биде квалитетен од почеток до крај, да не дојде до оксидација и слични несакани последици.